Денес е Свети Фанури, заштитник на учениците и студентите. Овој празник е во чест на Фанури, за кој се знае многу малку. Во 1350 година на островот Родос, при една разурната црква е пронајдена икона од Свети Фанури и неоштетена, во која тој како млад војник представен држи во едната рака свеќа, во другата крст. Тогашниот епископ, митрополит господин Нил, отишол во Цариград и да издействува дозвол од султанот за да обнови црквата, и така обновувајќи ја црквата почнале да се случуваат безброј чудеса. Свети Фанури има голем култ во Египет, на островите Крв и на Родост, на Крит и овде кај нас во Штип и уште неколку града во Република Македонија. По овој повод денес во православните храмови беа присутни ученици во број поголем од вообичаено. По мене ми успе врсех у празнику да учим во школото. Ваа година поа да ми биде успешнота. Здравје и среќа и успех. Да, мислам дека ќе биде подобро од лани. Свети Фанури многу се слави и во Египет. Таму постои предание дека неговата мајка била тешка грешница, која ниту тој не можел да ја поправи.